Алек Доскич има договор до края сезона и има нов договор 1+1. Игор Карачич има нов договор от следната сезона до 2017 година. Останало в Исто така можна да кажам за Илија Вутавич, кој исто останал во клуб до 2017 година. И Страхиња Милич отишол најверојатно за нова кошула. Чека тука треба да биде наскора. Одлично. Значи, Страхиња Милич останал во клуб до 2019 година. И Тимур Девиров останал во клуб до 2020 година. Да вам принесам замашка клуб.